Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски не открива дали контактите кои ги нуди за набавка на ефтина струја ќе ги достави до ЕСМ или до Министерството за економија, како што он не го побараа првите луѓе на двете институции. Но денеска го кани на средба вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики. Утре во седиштето на ВМРО ДПМН во 12 часот, гласи поканата на Мицковски до Битики, објавена на Facebook, за како што вели, детално да му го објасни планот за закрепнување на економијата и помош на бизнисот. Оваа покана до Битики според Мицковски следува од како премиерот Ковачевски, како што пишува, дезертирал и одбил да се сретне со него. Нудам концепт не само за ова есен и зима, туку и за следната година. Од сето ова политички поени не ми интересираат кога цената и днината на Македонија и илјадници луѓе чии работни места се под знак прашање. Сакам вистински да се помогне, затоа што работите се пресериозни и поважни од суетата на било кој член на владата. Канал 5 побара, но до овој момент не добивме одговор од вице-премиерот дали ќе ја прифати поканата. Во меѓувреме, премиерот Ковачевски во однос на барањата на лидерот на ВМРО ДПМН за телевизиски дуел или средба со него, во изјава за МИА вели дека ова не е време за политички поени, покани за дуели и средби, туку време за заедништво и креирање на политики за добробит на сите граѓани. Тој додава дека на последниот економски совет покана била испратена и до ВМРО ДПМН, но ниту еден представник од опозицијската партија не се појавил на седницата. Поканата за ниво станува отворена и за следниот економски совет кој ќе се одржи оваа среда во 12 часот. Владата е отворена и тие се секако добре дојдени да ги презентираат решенијата кои ги имаат. Директорот на ЕСМ Ковачевски и министерот Бектеши вчера го повикаа Мицковски да им ги достави контактите што ги има за поевтини енергенци. Бектеши изрази подготвеност и лично да разговара со Мицковски, а доколку тој не сака да ги објави контактите, тогаш му понуди да ги достави в понеделник до Министерството за економија. Мицковски и нуди на владата енергетски план со кој, како што тврди, ќе се заштедат 300 милиони евра преку канали од Германија, Швајцарија и Чешка, кои ги обезбедил за поевтини количини на мазут и природен газ. Според планот, ВМРО ДПМН може да обезбеди уште 250 милиони тони природен газ по цена од околу 200 евра, кој би доаѓал од Газпром.